Дождот не ги попречи виничани денес достојно со сите почести да одадат почит пред спомен бистата на капетан Кирчо Димитриов во кругот на собраниската зграда. На 19 годишнината од смртта на македонските бранители во војната 2001, панихида пред споменикот на Димитриов одржаа свештени лица од храмот Свети Архангел Михаил, а ученици од Основното училиште Гоце Делчев рецитираа стихови и пеа за Македонија. За животот и делото на капетан Кирчо зборуваше Гоце Ѓоргиев, претседател на Организацијата на резервни офицери, кој воедно повика да се одаде едноминутно молчење за сите 78 македонски бранители кои загинаа во војната во 2001 година. Тој кобен 4 март, македонските безбедносни сили загубија уште двајца припадници. Дејан Јакимовски, 25 години, од Куманово, кој беше заедно со капетан Кирчо, и Теодор Стојановски, 24 години, кој загина од снајперски оган.